Мислам дека сме во живо на Facebook фан страничката на Универзитетското радио. Добро вечер на сите наши гледачи. Мислам дека малку порано отидовме во можно е. Во живо. Тоа сакав да видам, ако баба лаже, трак не да, лаже и да видам дали сме. Ама ќе видиме подоцна. Како ја и денеска, добро вечер на сите оние кои што ќе нас слушаат на интернет, односно ќе не гледаат на интернет, се надам дека и денеска ќе го успееме да го задржиме вашето внимание. Ова е неноќната програма на Универзитетското радио, односно на Универзитетската телевизија. Моментално сме во Угада ТВ, а за многу кратко ќе одиме и на радио. Темата денеска е многу интересна. Психотерапијата, табу тема во Македонија. И работејќи оваа тема изминатата недела, и ние самите некако забележавме дека навистина станува збор за табу тема, заради тоа што морам да признаам дека ни беше многу тешко дури и да најдеме гости, соговорници, луѓе кои што ќе зборуваат на оваа тема. Искрен да видам, младите, студентите беа некако многу поотворени, претпоставувам поради влијанието на интернет и сето тоа, за разлика од повозрастните. За многу кратко, ние се го очекуваме и вклучувањето во Универзитетското радио, затоа што, како што знаете, оваа сезона втора одиме од Универзитетската телевизија, а се вклучуваме и се поврзуваме со Универзитетското радио, така? Да, во секој момент треба да се вклучиме точно 20 часот и една минута. Добро ви вече на сите на Facebook во живо. Како што кажа Игор, навистина е интересно, обидете се. Секој од вас обидете се не да разговарате вака во кафуле или со пријатели за тоа дали луѓето кај нас се срамат да одат на психијатар, на терапија, дали ако детето во училиште ви рече треба да оди на психолог, веднаш ви се вртат илјадници прашалници во главата и си викате што ќе кажат комшиите, што ќе кажат овој оној. Тоа го зборуваме сите. Обидете се да така за јавно да проговорат луѓе кои што се во оваа фела. Воопшто во државата ќе видите колку тешко ќе оди тоа. Мене ми е тоа чудно малку, ама ете, тоа е тоа. И затоа благодарност до оние кои што оваа вечер одлучија да говорат. Односно, ние рековме дека и ќе кажеме, нели, дека психијатар беше тешко многу да се најде. Да, психолог и така, психијатар многу, многу тешко. Не знам зошто, затоа што јас очекувам граѓаните да се, да им е табу. Значи, нели, ама очекувам од оние кои што работат во таа област да бидат многу повеќе во јавноста, да говорат, да кажуваат што е тоа. Не ние сега да се чудиме, нели, сите да гледаат серијата на терапија и жените да си велат видео го каков е Никола Ристановски. Тоа е. Па тоа го велат, еве, знам дека колешки нека ми пишат дека не е така, ако не, го кажале многу. Меѓутоа, заклучивме во слободниот разговор со некој од соговорниците во нашата емисија, заклучивме дека може би токму таквите серии, емисии, придонесуваат за позитивно влијат, за да видат луѓето дека тоа е нешто нормално. Како се вика, детабуизирање на темата? Така ќе му дојде, детабуизирање. Или демистифицирање на темата дека, како се вика, дека не е толку многу страшно да се оди на психијатар или на психолог, така? И дека едноставно, наједноставно да го кажеме, не треба да значи дека сте луди ако отидете да разговарате со психолог. Или така, дека сме луди. Мака што јас се лудував малку, се лудирав малку во разговорите со дел од нашите соговорници, ама тоа е сосема друга. Да, кога зборувавме со психологот, ја и реков дека така изгледам само нормален, не? Да, ама јас вчера баш кажав кај нашата веќе соговорничка ќе ни биде за кратко, реков дека јас како беше, дека профил може да ми прави таа мене, јас не се. Да. Директно како, добро, тоа беше малку шега, малку. Мака што не знам, нели, можно и ние воопшто да одиме ли на радио? Да, одиме на радио, дефинитивно се кажа. Нашиот Александар Максимов, да, за целосна техничка реализација Александар Максимов кој што моментално е зад камерата. Одиме на радио, сакате ќе дојди и тука, море. Ќе дојди тука, ќе седне со. Добро вечер за сите слушатели на радио, на Универзитетското радио, оди во живо во исто време на 91 МГц. Кои се наши соговорници денеска? Успеавме да најдеме многу студенти, многу млади луѓе со кој што направивме анкета и одговорија на неколку наши прашања. Например, едно од прашањата дали е срамнота да се оди на психолог-психијатар ако си има одреден психички проблем.
Како тие гледат на целата ситуација? Дали познават можеби некој и што е она што тие сметаат дека е најголем проблем за младите? Па да, интересно, добро е што младите говореа. Тоа е добро и забележав најинтересно од оние со кои што и се обидувавме да разговараме, оние кои што нели од одредени причини не можеа да разговарат, она што беше разговор вон од снимање на интервјуата, беше дека сепак кај помладите не е толку табу тема. Не е толку табу тема. Не е толку дека се одлучуваат да отидат да разговараат и слично. И тоа е навистина тоа е добро. Така, зборувавме со Весна Трајковска, која што е психолог исто така, и зборувавме со Ленче Цоневска, која што е психолог во здравствениот дом, а Весна години искуство. Да, Весна Трајковска е психолог која што работи и со млади луѓе, и со пациенти, и во училиштето Димитра Влахов. Да, во училиштето има интересни перспективи од еден помлад психолог кој што работи со помлади, да речам, луѓе. И еден психолог кој што работи со секакви, да речам, пациенти долги години во здравствениот дом. И најважно од се дека вторпат е соговорник во нашата емисија. Весна? Да. Да. Да, да. Беше со нас кога разговаравме за... Много е кооперативна, мораме да ја пофалиме. И така, ми се допаѓа тоа, тоа е навистина поздрав. И за неја и за сите други кои што и можат да ни предлагаат теми, можат да... Рековме, да. Да не анализираат само многу. Да. Рековме дека на почеток ќе одиме со снимки повеќе за подоцна да имаме време да ги анализираме. Да, и добар вовет ќе биде првата снимка, да. Која што... Првата снимка е анкета со студенти, која што повеќе студенти ги прашавме едно исто прашање. Дали е срамото да се оди на психолог? Ајде да ги преслушаме нивните одговори, што велат тие? Сметам дека воопшто не е срамно да се оди на психолог и сметам дека со одењето на психолог всушност би се избегнале сите оние последици кои ги имаме заради тоа што не посетуваме психолог. Реално постојат голем број на проблеми кои не се мали проблеми и за кои треба стручна помош која може да ни обезбеди психолог, а не може никој друг. И воопшто не е срамно и сметам дека младите треба што повеќе да посетуваат психолог доколку нели сметаат дека имаат некаков проблем. Не е воопшто срамно да се оди на психолог. Јас верувам дека младите чувствуваат срам во нив доколку одидат на психолог. Ако одидат на психолог дека нема да бидат прифатени од околината, но тоа воопшто нема некоја негативно значење. Реалната слика за посетувањето психологија, всушност треба да насправиме споредба дека одењето на психологија е исто како одење на заболекар. Фактички, кога имаш проблем со заби, одиш на заболекар, не решаваш дома, не решаваш со пријатели. Исто е со менталното здравје, кога имаш психички некои проблеми или кога всушност имаш душевен немир, без разлика за каков вид на немир станува збор, треба да посетиш некој кој што е професионалец на таа тема, кој што може да ти помогне. Не, според мене не е срамно да се посети психолог, но штета е што во најголем бројот луѓето во Македонија го сметаат тоа за срамно. Не, воопшто не е срамно, доколку има потреба или кај влад човек ако се јави некој психички проблем, слободно треба да посети психолог. Не мислам дека е срамно да се оди на психолог или психијатар, бидејќи тоа е потреба која што сите ја имаме, да споделиме работи со некој. Всушност психологот представува тоа да и психотерапевтот да не насочи да зборува со нас за проблемите кои ги имаме или емоционалните битки кои ги водиме и воопшто не е срамота да посетуваме. Да, познавам луѓе што одат на психолог, но кои првично мора да поминат повеќе психолози, бидејќи не им обрнувале внимание, термините траеле премногу кратко и најчесто матичните лекари ги упатувале на психијатар, а не на психолог. Сметам дека воопшто не е срамно да се оди на психолог и сметам дека... Започна од почеток? Така? Да, започна од почеток. Не е битно. Ги слушаме сите снимки. Тигур... На крајот е много интересна, дури за како за посебна тема е за тоа како и се примаат луѓето со одредени психолошки тегоби на кога отидат кај матичните доктори. Дека обично ги препраќаат на психијатри. Да, ама тоа испаѓа дека е заради само заради тоа што треба да го има во историјата на болеста дека отишол. Ако само 10 минути му посвети, нели? Не знам колку време. Јас така го сватив, рече дека е прекратко. Прекратко им посветуваат време. Не знам сега
Не може да се добие многу точни податоци за тоа, затоа што зборувавме и со Весна, ни кажа дека во Македонија нема закон за психотерапевтска дејност. Да, во подготовка дејност. Е сега. Да, нема закон за психотерапевтска дејност, во подготовка е законот за психотерапевтска дејност и дека кога ќе се изработи многу полесно психолозите ќе имаат можност да ги прават тие терапии кои што ги прават генерално. И затоа што сега претставуваме многу тешко и дури да се најде. Зборувавме дека во Штип, конкретно во Штип, било кој млад, возрасен, независно од генерација, многу е тешко да најде психолог, психотерапевт, психијатар, и дека се обучуваат повеќе да одат во Скопје или одат во Скопје, тоа ги чини претставува многу повеќе пари, време, говоревме ресурси, колку чини, но не се парите најбитно. Да, говоревме, тама говоревме за тоа дека сума, дури не кажа сумата од 1000 до 2000 денари по час. Да, од час. Е сега, морам да кажам една друга работа со целата опасност да спаднеме меѓу новинарите и медиумите кои што не се однесува баш на етички последната недела. Но се надам дека нема да биде така, затоа што нема да говориме, нема да информираме за немилите настани кои што се случија во последната така, така, самоубиствата. Затоа што не е етички да се копа по тоа зошто, што е причината и така натаму. Тука медиумите ја утнаа многу работата. Тука катастрофално, но да, катастрофална грешка. Ние за тоа многу внимавме, многу се договаравме пред емисијата, да, како да пристапиме. Да, и некои од малку не ги еметуваме, кај што говориме конкретно за самоубиствата. Сакам да кажам, нашите колеги новинари на вистина многу лошо сработија. Имаше информации, позната причината и така натаму, и така натаму. Да се подсетиме, се случија неколку самоубиства во последните денови. Јас ќе прочитам подоцна една статистика колку самоубиства имало во држава минатата година, 2018-та. Ги добивме официјално од Министерството за внатрешни работи. Но сакам да кажам дека ние, првичната идеја беше кога, еве, Билјана Беличанец, актерката, која што се самоуби. И тогаш рековме, дајте да говориме малку за депресијата. Првата идеја ни беше за депресијата. Меѓутоа се е измешано од аспект на тоа дека може би тие такви состојби придонесуваат за луѓето да се одлучат за одредени такви чекори. И од тука дојде и сето тоа што е одамна тема дека има срам кај нас да се оди на психотерапија, дека уште е табу тема и затоа се обидуваме да фрлиме едно поинако светло на состојбите кои што можат да доведат до несакани ситуации. Така. И тоа е целта која што ја правиме и затоа и се обидуваме што е можно да избегнуваме темата да говориме за тие работи. Да, важно е од сево ова да извлечеме заклучок, да видиме дали толку е табу тема, дали толку треба се плашат луѓето да побараат помош. Да знаеме како што велат некои дека депресијата, менталните состојби кои што се нели кои што можат да доведат до такви ситуации и до такви последици, се исто како треба да, како кога треба да побарате стручна помош или лекарска помош од било кој од за било која болест, дека помошта може да ја има и ја има, значи да се Ајде. Третира како било која болест. Ајде да слушнеме Весна Траковска, психолог, колку младите и родителите бараат помош, нели зборувавме за тоа колку е тешко, лесно се побара помош. Предпоставувам дека порано било и многу потешко и многу поголеми предрасуди имале луѓето да побараат помош од овој тип од професионалци. Ние ја прашавме Весна Трековска кој што секојдневно работи и со млади луѓе. Ајде да го слушнеме незиното мислење колку младите и родителите за своите деца бараат помош. Тоа е важно, а ќе видиме од Сонеска подоцна дека е важно години што мали да говорат. Во последните години може да кажеме дека се бележи пораст во тоа, благ пораст во тоа колку родителите и децата сами се спремни да побараат помош. Меѓутоа, може да кажеме дека кај нас се уште оваа свесност за потребата од стручна помош во овој поглед е на ниско ниво. Значи, не често родителите и децата бараат стручна помош. Особено, сметам дека предрасудите се дури и по-големи кај повозрастната популација, наспроти кај младите. Кај младите, кај тинеџерите и адолесцентите, сметам дека спремноста да се побара помош е на малку повисоко ниво отколку на повозрастните генерации. Ете, тоа што го рековме и ние, дека спремни се по младите да побараат повеќе помош. Знаеш, не го пуштај quick time, затоа што ги крати на крајот. Пуштај ги во Windows Media Player.
Значи, ко младите се поспремни да побараат помош и како поминуваат годините се повеќе и повеќе бараат помош, така? Значи, свесни за тоа дека стануваат свесни, потреба. Мислам дека интернетот си игра голема улога во оваа смисла, затоа што луѓето почнуваат да споредулуваат. Меѓутоа, на крајот ќе слушнеме една друга замка која што ја прави интернетот, дека сите ја имаат таа, како се вика, желба да бидат депресивни, да имаат некоја психолошка состојба да, чисто, и да си да само диагностицираат. А се знае дека на интернет ако бараш ќе бидеш болен од се. Нема од што не си болен. И да си само диагностицираат, како и во секоја друга област, така и во психологија или психијатрија. Ке ти се чини како ја сум уште жив. Да. Това да. Е опасността. Следна снимка е со Цоневска, така? Да, Цоневска мислам дека треба да одиме и тоа дека луѓето кај нас се оптоварени со предрасуди. Во кој смисол и зошто предрасуди околу барањето на стручна помош, предрасуди во секој поглед и затоа е помал бројот на оние кои што бараат помош. Ајде да слушаме. Нашите луѓе се уште се оптаретени со одредени стигми, предрасуди и слични доживувања, јас би ги рекла, и сваќања. И самите имат инхибиција при потреба на услуги од оваков тип на стручни лица, како што се психолози, психијатри и слични профили. Макар имам согледување дека во последните, па можам да кажам, десетина години, се прилично надминати тие предрасуди и имаме доста и млада популација која самоиницијативно доаѓа за било какви проблеми, може би навидум и едноставни проблеми, дилеми и си бара разговор, помош, поддршка, евентуално некаква некаков тип на диагностицирање, ако тоа е потребно, ако не се поминува со најобичен разговор, стручен, нормално, и по потреба се користат одредени психолошки техники и методи за евентуално за рана детекција на латентни или потенцијални можности или веројатности за одредени негативни појави, односно манифестации кај одредена личност во одредена дадена критична ситуација. Е, тогаш е многу значено да таквите лица се детектират, се советуваат и не е доволно само да се констатира одредена работа, туку е многу битно да се дадат одредени насоки и одредени совети што би било најкорисно да се преземе, да се направи, да се научи, да се на некој начин да се надмине одредена кризна ситуација, интрапсихичка, обштествена или збирна такви чинители кои може да доведат до продлабочување на одредена лабилност и на одредено попуштање на самоконтролот и посегнување по својот живот. Врајмал рака, Игор, корисно е да се слушне се во ова. Апсолутно. Тоа беше и целта, нели едно од целите беше да се обидеме на колку и толку луѓе што ќе не слушаат, што ќе не гледаат денеска вечерва, да се обидеме да им кажеме дека не е нели страшно да се побара евентуално помош и дека со тоа може да се превенираат евентуални последици. Така? Јас искрено се радувам што на толку табу тема, не само за граѓаните, туку табу тема воопшто за обработка, очигледно. Многу сум задоволен од она што го разговаравме и со Цонеска и со Весна Трајковска. Задоволен сум и од она што го слушавме со луѓето кои што прифатија па не сака, се гледаше дека има нешто. Мислам дека кај дел може би на психијатрите што ни откажа, имавме да, психијатри договорено кои што ни откажа, мислам, така? Мислам дека кај дел од оние кои што се од оваа средина од Штип делуваше непријатната ситуација конкретно се случи и да кажеме дека ние случајот кој што, со кој што е поврзан Штип, самоубиството кој што, со кој што е поврзано Штип, веќе беше одлучена нашата тема. Да. И некако, може би затоа на некој начин, едноставно се случи тоа што се случи и некои луѓе не им се зборуваше. Така. Затоа што беше осетлива.
прилично осетлива за штипски услови. Ама пак да кажем, ние сакаме да говориме повеќе општо за проблемот со депресијата, за проблемот со општо со психолошката состојба и со потребата од барање стручна помош. Абсолютно. И корисноста од тоа. И токму тоа е следната снимка која што ќе ја слушнеме, за тоа кои се најчестите психолошки состојби, нели на нас ние најпозната претпоставувам. Депресија, сите депресија, велиме, депресија, сите велиме, меѓутоа психолозите кои што ги снимивме ќе ни раздробат на некој начин. Кои се и најчестите, како се препознаваат, кои се симптомите и сето тоа ќе го слушнеме во оваа емисија. Одиме со Весна Трајковска за тоа кои се најчестите психолошки состојби кои што таа ги забележала, а и кои што се знаат претпоставувам. Најчести состојби се тие што се, да речеме, исто така често застапени и кај возрастните, а тоа е моментално анксиозните нарушувања, депресивните слики, со тоа што кај младите, освен вообичаените симптоми на нели безволие, нарушување на сонот и исхраната, анксиозност, често се јавуваат симптомите и во слика на некои телесни тегоби, како главоболки или стомачни болки, па кај младите често еден дел од времето прво се посветува на испитување на физичките фактори, дали во суштина постои некој физички проблем или се работи за проблем од психолошка природа. Ете, значи, понекогаш психолошките состојби може да доведат, нели, и до физички проблеми, кои што претпоставувам дека на почеток не се препознаваат, не се така лесно гледаат, прво се испитува, како што кажа и Весна, прво се испитуваат сите оние физички промени кои што се случуваат. Да, Игорама, интересно е тоа, тоа е гледање на стручњаци кои што си ја знаат работата. Многу важен момент е колку и луѓето во семејството, родителите во најголем дел, размислуваат и следат промени кај децата и колку. Да, да, зборувавме и за тоа, токму така. Да, отинели ние сме, знаеш колку пати е кажено тоа во денешно време, немаат луѓето време да си ги видат децата, работа, бизнис, пари, и колку успеваат да забележат промени кај децата. Знаеш колку има такви ситуации кога така била работата. И затоа е многу важно, а го споменуваат и двете наши соговорнички тоа дека е многу важно и родителите секоја промена да не ја запоставуваат, да не велат така дека е нешто. Јас ќе повикам сите оние кои што ментално на интернет не слушаат и не гледаат, да ни окажат својот став дали во Македонија е табу тема да се оди на психолог, да се посети психијатар, да се разговара. Со самото тоа што, како што рековме, во Штип многу малку е развиена оваа област, претпоставувам дека и во другите градови е така, во Скопје единствено, да не зборувам за помалите места, колку многу е тешко да се дојде. Претпоставувам дека има еден до двајца психолози, психијатри кои што некаде има и отпор веројатно го познаваат сите, така? Да. И dream job на некој психолог би му било да работи во училиште или во средно или во основно. Па нели рековме и законот не е донесен. Законот не е донесен, да многу е тешко, да. Закон услови за психо анализа, така се вика, нали, психоаналитичка дејност, така некој се вика. Да. Не е донесен, се уште е во изработка. И барем според оно што ни го кажа соговорниците, дека ние дека тие работат на законот и комората на психолози работи на законот и веќе ќе биде имплементиран. Одиме со тоа дека колку подоцна се реагира, толку е потешко, впрочем, психолошката состојба како и секоја друга. Да, тоа е поентата на Цонецка пред да до тој момент од кога започнува оваа снимка е дека многу е значено претходно многу да се работи на превентива, затоа што велико ќе дојдат овде веќе многу е отидена работата. Токму затоа значи претходно треба да се работи многу. Но ќе слушнеме точно што ни кажува во овој дел од снимката Ленче Цонецка. Мислам дека интересно парче кое што го слушаме во овој момент. Ајде. Пациентите кои доаѓаат кај нас е премногу касно. Значи, или имаме емоционално, социјално, интелектуално инфериорна или нестабилна или недобро социализирана личност и имаме некое јадро веќе во самата личност која тешко подлежи на корекции во покасните години на созревање. Додека, ако имаме систематски третман и пристап превентивен, таквите појави би биле полесни.
то не значи дека случаите се безнадежни. Значи, ние сепак имаме пациенти кои доаѓаат, почнувајќи од обични консултации, почнувајќи од потреба за советување, до пациенти кои се упатени од соодветни стручни лица, најчесто кај нас доаѓаат од матичните лекари, или од психијатрите, или од педијатри, и скоро од сите медицински профили. Меѓутоа, битно е да, еве, колку е тоа можно, да тие се детектираат, диагностицираат и да се направи проценка колку кај таквите луѓе постои можност за одредени корекции, за одредена поддршка, за одреден третман, за одредена терапија. На тој начин би го смалиле, значи, процентот на лабилни личности кои лесно ќе можат да посегнат по својот живот. Значи, иако почнува со тој момент дека е прилично доцна која ќе се стигне таму, во текот на разговорот гледаш дека кажува дека сепак има простор за корекција. Абсолютно. Значи, никош не е доцна, никош не е предоцна. Но... Така е, меѓутоа, предоставам дека сите карики во обштеството треба да реагираат за да се препознае одредена состојба, особено оние потешките состојби, за да се избегнат последиците. Ние зборувавме токму за тоа како да се препознае одредена состојба. Весна Трајковска ни говореше на таа тема, неја ќе слушнеме следна во ова издание на неноќната програма. Таа зборуваше за тоа кои се најчестите симптоми кои што ние би можеле да ги видиме. Тоа е корисно да го слушаат сите луѓе за да знаат околу себе. За да знаат да околу себе луѓето како да имаат можност да ги препознаат. Ајде да слушнеме, Весна. Ќе гледам од утре како ќе ме гледате вие тука. Да, веќе те анализирам. Знам. Ајде. Симптоматологијата кај младата популација може да биде е многу варијабилна и често опфаќа карактеристични промени во однесувањето кои се приметливи за блиската околина. Значи, ненадејно или периодично повлекување, агресивни испади, нетипични напади на лутина, гнев, посегнување по алкохол или други психотропни субстанции, прибегнување кон криминал, губење на еден од основните симптоми на депресивно-анксиозните нарушувања, еве, губење на апетит, губење на потребата за сон или несоница, чувство на безнадежност, чувство на ниска самодоверба, изолирање од своите врсници и слично. А сега, колку родителите се способни да ги препознаат овие симптоми, мислам дека најмногу зависи од тоа колку родителите го одржуваат близкиот контакт со своите деца. Родителот што се труди секојдневно да биде во квалитетна комуникација со детето, ќе биде во можност да ги примети, да ги забележи разликите во однесувањето, а со тоа и да процени колку има потреба од барање на помош. Ете, ги спомена некои од симптомите кои што се може да се анализираат. Видов еден интересен коментар на Наташа Петрова на Facebook кој што ни го сподели. Имаше и други коментари кои што ги прочитам после на Угада FM. Меѓутоа, сега го видов овој коментар кој што е даден во живо. Вели, прво, Македонија нема кадар во областта на психологија и психијатрија, дури ни во Скопје кадарот е катастрофа. Познавам многу млади луѓе кои секојдневно се борат против вистинска депресија. Не ова тренди депрес состојба што ја преферираат младите, тоа што го зборувавме нели пред малку. Туку вистинска депресија. Кога втора јавноста мора да престане да нарекува депресијата состојба. Депресијата е болест класифицирана во ICD, International Classification of Diseases, како и секоја позната на човештвото. Тоа психо... што рековме дека треба се бара помош. Така, дека... психотерапијата е само еден од трите секунда ми избеа коментарот. Терапијата е само еден од трите дела на лечење на таквата болест. Само со вистински информации може да се почне отворено и без срам да се зборува за психички состојби и болести. Се согласувам комплетно со овој коментар на Наташа, меѓутоа зборот ми е, а предпоставам дека луѓето може би понекогаш го користат зборот состојба, од причини што не се сигурни дали станува збор за вистинска депресија, заради тоа што
Во најголем дел од случаите, ние како јавност, како не знаеме да оцениме, нели? Да. Ја не можам да знам дали некој е стварно болен од депресија или има некоја друга психолошка состојба. Морам, Игор, да прочитам болест, нешто што сакате. Беше, значи, пак ќе споменам, деновиве по овие актуални ситуации, сите споменуваа депресија, најчесто се споменуваше. Нешто што многу добро мора да го споделам со нашите слушатели и гледачи, вели вака. Депресијата не е таму некој мистериозен убиец или нешто кое ќе го решите со кампања, памфлет и антидепресив. И да ги имаш сите информации за состојбата и да си најсвесен за проблемот, џабе, ништо нема да го смени фактот дека не гледаш смисол. Ти треба околина, ти требаат блиски кои те сакаат доволно зависниски да те видат, препознати и замараат со тебе. Ти треба тони љубов и прифаќање за да можеш да се поднесеш доволно себе и да помислиш дека има поента да продолжиш. Супер што сите сте експерти и проформа блебетете за проблемот во наводници на депресијата како да е нешто надворешно, нешто абстрактно, нешто кое со фрази и рецепт ќе го решите. Но депресијата, вели, е многу конкретна последица на животни услови, што е интересно. И во неа огромен фактор игра тоа што секому од нас му е полесно да се расфрла со флосколи кои не значат ништо, да мрсомуди за позитивна енергија, да дели совети од филмови и списанија. Ќе биде, браво, добро. Да, го зборавме тоа со психологот, дека тоа впрочем може да донесе негативен ефект. И вели, наместо да ги погледнеме длабоко во очи луѓето околу нас, да ги слушнеме, вистински да ги слушнеме и да бидеме тука за нив. Ние со целото своје битие не таму некој инстант совет или пригодни реченици без суштина. Па наместо од висока позиција на експерти да давате мислење за туѓа мака и комплекси и состојби за кои не сте стручни, вели, прво прашајте ги луѓето кои ви значат како се и потрудете се да го чуете одговорот. Многу добро, да. Затоа што ние не се наоѓаме овде затоа што ние не даваме совети, само се обидуваме да слушнеме и навистина никој не дава овде совети, туку дава мислења. Да, мислење и сакаме само едноставно да ја актуализираме темата за да кажеме дека не е табу тема, не е лошо се зборува за оваа тема, односно колку повеќе зборуваме толку е подобро. Така. Ќе прочитам уште два коментари кои што ни се на Facebook за да ги поминеме и за да го слушнеме мислењето на јавноста, нас не е многу важно и што граѓаните мислат. И ни се потврди тезата дека младите имаат многу помалку предрасуди за разлика од повозрастните луѓе. Милена вели, во Македонија сме се уште соочени со нашиот, за жал, слабо развиен менталитет во врска со психотерапијата, бидејќи се уште се плашиме што ќе кажат комшиите, пријателите, роднините. Според мене треба да се воведе и закон, како што имаме матичен лекар, матичен стоматолог, исто така да имаме матичен психолог, за да не дојде до оваа ситуација каде луѓето посегнуваат по својот живот. Апсолутно. Согласен. Не знам како е решено во другите држави, мислам дека тоа не е баш на товар на фондот, како услуга здравствена и во Македонија, меѓутоа во секој случај идејата е добра. Ама добро, ама Игор, Сузана... мора да имам уште една коца, Сузана, ќе ја прочиташ. Мора да признаеме дека најмногу треба се тргне од луѓето да ги прифаќаат нештата, да не ги игнорираат. Многу те многу се игнорира, реално. Од друга страна пак многу е тешко некој што е депресивен да признае дека е. Не, ама луѓето околу него да прифатат и да се обидуваат да помогнат. Значи, бидејќи има многу ситуации кај што луѓето дури не веруваат кој ќе ти помогне. И таму совет е со муавет. Тоа го правевме со психолог, да, правевме тој муавет дека неки тоа често се случува. Го подценуваат, ја подценува психотерапијата. Ајде. Сузана вели точно така, вистински информации или поточно подобро разбирање и знаење од реалноста, вистинската љубов не е доволно, реална надеж е решението. Така, снимки. Имаме уште еден коментар, Симона, не да е табу, не се ни споменува ни па на памет, не. И доаѓа, срамно е. Одиме со снимки. Сака да каже, срамно е што е така. Срамно е што е така, апсолутно. Да, да се разбираме, тоа е добро. Одиме со како да се препознае потенцијални чинители. Овде Цоневска зборува за, нели, за веќе најтешката форма на депресија, така? Да, како се, како се препознае кога некој е веќе на работа, така? Да, како да се препознае кога е во некоја фаза која е прилично кога, лоша. Да, се оди и по посегнување на живот. Интересна е ова изјава. Пак ќе кажам, се обидувавме колку можеме да избегнеме се што е актуелно. Се okay. Што е толку актуелно, но да слушнеме, ова е интересно од тој стручниот аспект. Препознавањето, т.е. детекцијата на таквите потенцијални чинители на ова негативна обштествена појава или на овој обштествен чин на уништување на собствениот живот е прилично комплексен проблем и за детекција, и за третман, и за превенција.
Што тоа значи? Тоа значи дека ние треба да имаме континуирана работа уште од најрана возраст, односно јас би рекла всушност тука би навлегле у превенција. Значи од планирање на брак, планирање на семејство, воспитување на деца, односно тој процес на интегрирање на секоја личност во обштествените заедници, почнувајќи од микросоцијалната средина, па до обштествена заедница во најширока смисла на зборот, значи е долготраен процес и практично всушност треба да започне уште од моментот на планирање на семејство. Значи, треба да имаме прилично стабилни брачни партнери, емоционално, интелектуално, социјално зрели личности, добра структура на личност, за да можат да истото го пренесат на идните генерации. И тој процес, всушност, сакаме да кажеме, дека започнува од планирањето, од пренаталниот, наталниот, постнаталниот период, воспитниот процес, за потоа да продолжи во предшколските установи, училиштата и понатаму во повисоките институции на образование и надоградба и да имаме обштествено поздрава популација. Ова не кажува, Игор, само дека нели треба да се работи од порано, дека ова кажува дека корените можат да лежат и во многу одамна. Нешта кои што се случуваат во... Па да, да, токму тоа за ствари може да направи психотерапијата, да најде каде се, предпоставам, корените на проблемите и да се решат. Иако, нели, зборувавме дека никош не е доцна да се прави тоа и се разговара за тоа, драго ми е што има и млади и возрастни луѓе кои што, еве и на нас на Фейсбук ни коментираат на оваа тема. Секој мислење и секој коментар е добре дојден и мислам дека заеднички и јавноста, и медиумите, и експертите, и оние кои што е работа, таа работа може да направат многу во тоа да се спречат евентуални последици. А ние можеме вака. Ние можеме вака. И се обидуваме. Ја слушаме Весна Трајковска во продолжение токму за последиците, како да се превенираат последиците. Дали е можно? Сега, последици од различни психолошки состојби се различни. До нарушување на социјалните врски, до нарушување на односи со родители, брачни партнери, па до најкатастрофални последици. Како да се превенираат, што велат психолозите? Весна Трајковска, ќе споменам за оние кои што може би не е слушнал почеток, е психолог со кој што ние зборувавме токму на оваа тема. Превенирањето е широка област во која треба да се вклучат сите стручни фактори, семејството и целата заедница. Како прво треба да помогнеме сите да се намали стигмата и предрасудите кои ги имаме во врска со менталното здравје. Треба да сме свесни дека психолошките проблеми во било која доба од животот може да се јават кај многу голем број на луѓе, значи Светската здравствена организација проценува дека скоро секој четврти човек во некој период од животот ќе доживее состојба на психолошка нарушување на психолошкото менталното здравје. Значи не треба кон темата да пристапиме со ставот дека тоа се случува на некој друг, туку треба да бидеме свесни дека може да ни се случи и нам и на нашите блиски. Важна е психоедукацијата, значи колку стручните лица ќе се вклучат во едуцирање на населението, на младите, на повозрастните, па и на другите, на стручњаците од сродните области, да умеат да ги препознаат навремено сигналите што ги даваат лицата на кои им е потребна овој тип на помош и да се реагира навремено. Значи превенцијата е всушност навремено реагирање, затоа што во почетокот на било кое нарушување многу полесно и поефикасно се помага, отколку ако веќе некој човек се со години го бара решението на својот проблем, не може да го најде. Да, еве добивам и коментари во пораки кои што ни ги праќаат дека понекогаш депресијата или било која психолошка болест, состојба како сакате го наречете, многу тешко се препознава. Да, претпоставувам тешко се препознава од одреден круг на луѓе, на пример, ако некое лице е
А депресивно претпоставувам дека е тешко да биде препознаен од пријателите и другарите ми. И тоа тука треба да играат улога семејството, треба да играат улога училишните психолози, треба да играат улога неговиот партнер и така натаму и така натаму. Да, меѓутоа токму затоа е многу важно да се подигне знаењето за психологијата, психотерапијата кај општата популација, нели тоа. Ајде да речеме дека нели не можеме сите да препознаеме точно што е, нели. Но важно е да препознаеме дека нешто се случува. Да, важно е да препознаеме дека почеток, значи, нешто е невообичаено, така? Да, а тоа мислам дека ретко, да, може да го игнорира некој од желба да не е вистина, ама не може, се познава. Така е. Мислам дека тука треба само малку повеќе свест за тоа дека е како и сите други болести, за неа треба се бара лек. За таквите состојби. Да, некогаш во одредени ситуации нели многу е тешко да се помогне на некои лица кои што веќе се некои спомена, некои познати личности кои што не успеале да ги пребродат тие моменти. Меѓутоа во секој случај важно е да се знае дека има можност за реагирање, има надеж. Ајде излеземе од рамките на Македонија, додиме во тој некој свет, во Соединетите американски држави, во шоу бизнисот. Речи си, огромен процент, ја често пати ќе слушнеш на луѓе кои што, на актери, не знам, богати луѓе кои што паѓаат во депресија и фрлат силни пари на психотерапија. И не е воопшто чудно, си имат лични психотерапевти, абсолютно, Најголем дел од нив. Е, сега, колку тие самите се свесни, колку е тоа товар на начинот на кој живеат, и на крајот на кришта пак испрене дека средината околу нас, начинот на кој живееме, оно што ни се случува околу нас, влијае. Дали си многу богат, дали си познат, славен, па е притисок, дали имаш проблеми, па е притисок, се има своје влијание. Ама што терапијата, терапијскиот третман и кој е ефектот на терапијата и терапијскиот третман, зборувавме со Ленче Цоневска. Так. За тоа што може да направи терапијата и какви ефекти да постигне. Ајде да слушнеме таа снимка. Имаме ние, значи, индивидуален третман, имаме семеен третман, имаме тераписка заедница, група на луѓе од, да речеме, заинтересирани пациенти или како и да е, и заедно со поширок, односно повеќе бројни членови од неговото семејство, од неговото училиште, али тоа во нашата конкретно, па да речем, и држава многу ретко или воопшто не се практикува, бидејќи постојат предрасуди, постои чувство на срам, чувство на страв, чувство на, што би рекле другите, на осудување од околината. И најчесто, кога проблемот ќе добија во интензитет, кога станува проблем на цело семејство, на цела поширока обштествена заедница, тогаш се презимат одредени мерки и тогаш ефектите се многу помали. Ете, наистина има решенија, има психотерапијата и воопшто терапијата може да доведе до сериозни промени и сериозни подобрувања кај личности кои што имаат ваков проблем. Го видели последниот коментар на Наташа? Сега ќе го прочитам. Вели пријателите, роднините и комшиите ќе кажат ништо не ти е, периоте, не биде толку слаб, не се глупирај. Затоа постои толкав срам од одење на психотерапија. Луѓето што се борат со психички состојби и болести веќе осеќаат огромна вина, затоа и самите се сметаат за психички слаби. Наместо подршка и разбирање, луѓето околу нас не осудуваат и ги засилуваат веќе постоечките сомнежи. Ако немаш луѓе околу тебе, стручни лица што би ти помогнали и партнер што разбира, како се лекува болест во секој во таков случај? И следува Сузана Коцева. Да, тоа е добро прашање. Сузана Коцева вели, да бидам попрецизна, веројатно во врска со она што е, нели, љубовта. Вели, љубовта од блиските е необходна за личностите што го губат идентитетот и се чувствуваат бесцелно и незаштитени. Да видиме, следните чекори, незаштитени, но следните чекори зависат од подобро знаење и способност за такви тешки моменти, бидејќи луѓето треба да се научат да живеат сами и среќно и независни после терапијата, а не да бидат обкружени постојано до психијатри во нивно отсутство после терапијата, да се вратат пак во депресија. Значи,
Дека е важно и околу нив да се вклучат луѓето. Не е само доди на психотерапија, и а околу луѓето да се исклучени од таа работа. Апсолутно, значи важна е целосна поддршка, впрочем, не е нели толку драматично колку што изгледа во таа смисла, заради тоа што како и секоја друга болест и состојба која се вклучуваат твоите пријатели, роднини да помогнат, нели, секој нешто ти помага, меѓутоа претпоставувам дека заради стигмата која што е има околу ова, дека нема шанси да имам некаков... Си има влијање стигмата и предрасудите. Да, многу, не? Многу тоа ми го пишуваат сега и во порака. Вели, стигмата и предрасудите влијаат на тоа луѓето да не се осмелат да ги покажат симптомите. Да. Не само да признаат дека има... Да глумат, да се маскираат, да... Да, тоа е уште пострашен притисок за самите нив. Тоа е игнорирање од самиот себе, па тоа е поуште полош. Тоа е уште по-голем притисок. Одиме со анкета на студенти. Студенти кои што зборуваа многу отворено, многу интересно, добивме супер коментари од нив, многу ми е мило. Не се само студенти, има и млади луѓе воопшто. За тоа што ги мачи, ние ги прашавме што според вас е најчестата психолошка состојба кај вас, кај вашите пријатели, кај вашите колеги, студенти и така натаму. Ајде да слушнеме што велат тие. Снимавме 5-6-7-8, не знам колку студенти. Најверојатно депресија и во последно време е многу актуелно анксиозноста, затоа што реално сме преоптоварени со огромен број работи и на некој начин ни треба да се искажеме некого. Всушност, она тежина што ја носиме во нас, да ја споделиме и да добиеме стручен совет за оно што сме го споделили. Затоа што сепак психолог и личност која студирала, се усовршувала на тоа поле, може да ни помогне многу повеќе отколку што би можел пријател или евентуално самите ние. Па мислам дека во најголем случај младите имаат проблем со депресија или со анксиозност. Па најчесто мислам дека тие често во пубертетските години запаѓаат во некаков вид на депресија или не се доволно мотивирани или не знаат како ќе продолжат понатаму во животот или најчесто се подвоумење за нивната една професија и не знаат што понатаму. Па мислам дека сите студенти се соочуваат се под голем стрес, што од факултетот, што од нели надворешни причини поврзани со работа, семејство, брзото темпо на живеење, најчесто е стрес. Зависи, некогаш депресијата може да се забележи, на некогаш е во прикриена форма, некогаш младите се обидуваат да ја скријат со тоа што ќе изгледаат секогаш позитивно пред другите, насмеано и слично. Бидејќи не е обштествено прифатено, се смета дека тие што одат на психолог се луди, ги викаат ненормални и така натаму. Ете, да, многу добра поента. Тоа е реалност, така нас. Дека, тоа, да, е тоа е реалност. Ама има еден друг момент, една друга. Интересно што го кажа девојката во анкетата. Вели, тие ќе се смеат и ќе за да изгледа дека да, мисле, да изгледа, го сокријат да, тоа. Да, па да, многу има така. Многу така случаи има. И благодарам на сите кои што учествуваа во нашата анкета, на сите студенти кои што ни помогна да го слушнеме мислењето. Му благодарам на Кико Трајчев кој што дел од анкетата ја направи тој. Одиме со коментар. Милена вели, бидејќи потекнувам од мало место каде се знаеме сите, и ако отидеш до психолог, веднаш си бележен како етикетирана личност дека одиш на психолог и одма почнуваат сите проблеми, како кај децата, па се до најстарите. Сакам да надополнам дека депресијата и анксиозноста се болести кои никој не сака да ги прифати овде. Кај нас, бидејќи, како што спомена одиш на психолог во училиште или другарите ќе почнат да ставаат етикети, имаш многу голем проблем со самиот себе. Почнуваш да мислиш дека си слаб и треба се избориш сам и потоа настанува неголемата состојба каде се кршиш и посегнуваш по својот живот, бидејќи си убеден дека не треба да живееш. Тоа со средината, тоа со... А, наистина, да, ова нека биде на некој начин и апел до сите оние кои што различно гледаат на оваа состојба, на овој проблем, да сватат дека нашето однесување кон одредени личности има огромно влијание. Нашето однесување може да значи голем притисок за одредени личности и да направи многу големи проблеми.
Затоа е многу важно да се едуцираме пред било што да, да кажеме. Па, ова е поврзано, Игор, со емисијата во која што говоревме за насилството во училиштата или како беше, како беше терминот? Булинг, булинг. Булингот. Дека и таму со одредено однесување кон децата може да создадеш предуслови, предиспозиции тоа да стане депресивно. Катастрофа, да, да, да има може. Проблеми. Затоа многу се внимава, особено родителите, како ги воспитуваат децата. Треба да ги воспитаат децата, ако има некој, како беше бубулици? Да, да, да. Значи, мозолки или што, и да не му се смеат луѓето, зборувавме дека таму им се смеат, добиваат комплекс, многу е важно се, се влијае. Да, да се објасни зошто, на физичкиот изглед, да зошто не се... некој е таков каков што е. Видан ме прашува психолог или психијатар, да, со психологот направивме дистинкција за тоа што е психолог, што е психијатар, луѓето многу често ги мешаат. Меѓутоа, иако имаат многу слични функции, психотерапија, баре според психологот, може да прави психолог и психијатар, меѓутоа и на двајцата им треба дополнителна едукација за да прават психотерапија. А психијатарот може и да, да препишува лекови, лекарства, и терапија. И така, слично. И да прави терапија, додека психологот не ги препишува лекарствата, меѓутоа може да ве упати на психијатар и обратно психијатарот да ве упати на психолог. И за секој случај, тие се заедно прифатливи со таа разлика што едниот работи во... во клинички услови, да речам, да. И препишува лекар и е класичен лекар во болница. Уште 10 минути од денешното издание, од вечерашното уште... издание. Две снимки имаме, така? Уште две уште снимки. Две, Ленче Цоневска за Ток потребата мултидисциплинарен пристап. Да ја слушнеме, мислам дека имам и нов коментар, но подоцна, ако не е тој одвиден. Гледам, може би, ќе видиме. Добро, одиме со снимката, Ленче Цоневска, со последната низина снимка за оваа вечер. Детекцијата би била, според мене, а и веројатно и пошироко, дека всушност треба да имаме поголем број на советувалишта на повеќе нивоа за родители, од детска возраст, од училишта и проблемот да се третира мултидисциплинарно. Тука подразбираме, значи, да имаме советувалишта во сите овие обштествени институции. Да имаме покасно специјални центри за едукација, кај што ќе работат мултидисциплинарни тимови од типот на психолози, педагози, социјални работници, социолози, бидејќи, рековме дека овој проблем не е само психолошки, не е само психијатрицки, туку тој е и социолошки проблем. Значи, се едно со друго во корелација, па отаму произлегува и потребата да пристапот биде и во рамки на превенција мултидисциплинарен од најрана возраст, преку советувања од соодветните кадри, преку отварање на центри, па преку тие SOS линии телефонски. Знаеш, Игор? Да, јас имам многу, многу работи кои што да почнеме од крај. Институции. Да почнеме од крај. Знаеш дека во Македонија постои SOS линија. Која не работи? И знаеш дека не работи. Зошто не работи? Па, ајде, кој е бројот? Не знам кој е бројот, но знам дека не работи. Може да звониме сега? И можам провери кој е и да видиме. И само да кажам една друга работа. Ние побаравме од Министерството за внатрешни работи евиденција за минатата година, бидејќи овие денови актуелно, за бројот на самоубиства во државава. И еве што добивме како одговор од Министерството за внатрешни работи. Ке учитаме тоа? Ке го прочитаме, да се знае минатата година како, да знаеме... И ние да не замижуваме пред нештата на некој начин, без, пак ќе кажам, намера за поедини случаи да збориме. 2018 година во Македонија извршени 121 самоубиство. Во Скопје, на подрачите на СВР Скопје 29, на СВР Битола 16, на СВР Велес 8, на СВР Куманово 14, СВР Охрид 8, СВР Струмица 18, СВР Тетово 8, СВР Штип 20. Ето. Тоа е тоа што се случувало во 2018 година. Практично СВР Штип е втор веднаш после Скопје. СВР Скопје со 29, Штип е со 20. Најдов една SOS линија, само да видам дали ќе звони. Ајде да видиме, да провериме, не е лошо.
Звони. Звони, ама не сум спремен сега да да и комуницирам. Ај после провери дали после ќе се јави некој. Да, дали ќе ми се јави некој, дали ќе искомуницира некој. Ете, тоа се тие податоци кои што говорат за тие состојби. И пак ќе кажам, ја го спомнувам овој аспект на депресијата, од аспект на состојбите кои што ги доведуваат луѓето до работ. Ако јас ќе проверам после, велат дека да, ова е SOS линија на Медјаши, која што е, можеби таа е таа која што таа може би да функционира. Функционира за деца и млади, 0800-12-222. Велат дека тие во овие изминати години добиле повици од преку 21 млади. Предпоставам дека ова SOS линија на Медјаши која што е функционира, меѓутоа она која што беше на државата која што отвори, така ли? Па така, мислам дека за таа говоре. Чекај да видиме. Добро, во ред. Национална SOS линија, така е веката. Окей, имаме уште една снимка. Она со интернетот. Да, многу е важно, многу е важно оваа снимка да ја проследиме внимателно, затоа што многу е важно да не само диагностицираме одредени состојби. Како и за други работи, и овде уште или како. Или одредени болести, заради тоа што може би да речеме еве некој има одредена психолошка состојба, меѓутоа многу е, ако од страна луѓето му натоваруваат уште 20-50 психолошки состојби, тоа е дополнителен притисок за самата личност. И плюс сигурно да го спомене тоа пред да слушнеме оваа снимка дека и разговаравме на таа тема дека како беше младите кои ќе раскинат со дечко или девојка, да, веднаш велат дека се во депресија, готова депресија, до значи мора да се внимава со сам барањето на дијагноза. Да видиме што ни кажува Весна Трајковска за да видиме, да, овој момент. Тоа е последната снимка за самодиагностицирањето на интернет кое што го прават младите, а кое што предпоставувам не треба да го прават, барем според оно што велат експертите. Одиме со Весна Трајковска. Стручните поими од психологијата и од областта на менталното здравје често се злоупотребуваат со тоа што ги користиме премногу општо и во секојдневието. Значи, лесно се карактеризираме дека сме екстровертни, интровертни, некој е психопат или антисоциален, нели? Меѓутоа не или депресивен, е сега депресијата во суштина подразбира многу различни расстройства, значи постои клиничка депресија, постои невротска депресија, постои акутно депресивно, значи постојат различни депресивни состојби, што не значи дека секоја од тие има иста тежина и иста клиничка слика. Кај младите е лесно да се створи оваа забуна, бидејќи често, па дури и ние возрастните, бараме симптоми на интернет и диагнози поставуваме самите, што значи дека често може да се дојде до тоа погрешно само од дијагностицирање. Да, ние ја слушнавме оваа снимка, иако не ја хриздаме слушалките, беа премногу гласни. Да, гласни се слуша. Се слушаше на вака. Значи, навистина, мислам дека обработивме тема од повеќе аспекти. А која што бара уште колку само. Да, знаеш што, да. Игор, не бара толку обработување вака, бара и популаризирање вака, меѓуто бара многу повеќе разговори целосно со луѓе во програма. Значи... Да, може да го направиме тоа, може во одреден момент, ако почувствуваме или еве да речеме, ако некој од нашите слушатели побара, може да викнеме и психолог во нашето студио. Да разговара со нашите да разговара, гледачи. Да постават одредени прашања нашите гледачи или слушатели, што мислам дека би било многу корисно, ако нормално ако сакаат и психолози. Да, ќе се обидеме ние. Еве, видиме, не знаеме во која насока ќе се одвива целата оваа емисија, можеме и така и... И зошто да не? Може да биде корисно, едноставно анонимно јавувањето и на Facebook може да постават прашања да се одговори. Така да, можностите се тука, меѓутоа заклучокот е на крајот дека генерално не треба игнорирање. Треба секоја промена да се свати сериозно и не е срамота да се побара помош. Значи, така воопшто не е срамота да се побара помош. Тоа треба да биде заклучокот на оваа емисија и воедно треба да биде заклучокот дека останатите кои што немаме одредени психолошки проблеми, иако според Светска здравствена организација секој четврти човек има, останатите да не дискриминираме, да не ставаме дополнителен терет, да не правиме дополнителни проблеми, да не етикетираме и така натаму.
И можеме да се одјавиме на радио поверено, радио. Сигурно. Така, може да се одјавиме. Затоа што завршуваме. Благодарам на сите на радио кои што денеска беа со нас на Универзитетското радио. Главниот говорен уредник Игор Стојанов, уредници и водители на емисијата Тони Михаилов и Игор Стојанов, реализација Универзитетско радио Угада FM, техничка помош реализација Александар Максимов. Поздрав до сите наши слушатели на радио. Помош и од нашите студенти по новинарство, Кико Крајчов и останатите. И во еднина ги очекуваме повеќе овде, сигурно. Толку поздрав до сите наши слушатели на радио. Продолжуваме во сосема за кратко во телевизиското студио. Благодарности на сите вие кои што коментиравте денеска, Наташа, Сузана, Симона, Милена. Благодарност до сите студенти кои што и млади луѓе кои што се вклучија во анкетата и ни помогна да дознаеме многу повеќе. Затоа што се, јас можеби сум помлад, тоа не толку, меѓутоа ние сепак не сме инволвирани директно во проблемите на младите. Сакаме да слушнеме директно од нив со што се соочуваат. Слушнав ми за многу состојби, слушнав ми за тоа како да ги препознавате. И дома е многу важно родителите, семејството, партнерите да имаат силна подршка. Да, и да гледаат што се случува, да разговараат. Разговорот е многу важен, бидејќи пак ќе кажам, нели тоа важи како во последните десетина години сум го слушнал мал милион пати. Трчат по бизнис, трчат по пари, не си гледаат децата, забораваат на тоа. До некада е вистина, може би треба малку повеќе време да се посветува, но тешко е тоа во денешно време, веројатно. Како и да, Игор, еве, оние кои што ни коментира, оние кои што не следат, најслободно на било кој начин до нас можете да предлагате и теми за области, за теми кои што треба да се разработат. Јас да ви кажам дека уште од сега размислуваме, например, за таму таа недела пред Великден, да говориме за постот, постењето. Што е постењето? Многу интересна темата. За религијата некогаш можеме да разговараме, но отворени сме за сите теми кои што ќе ги предложите. Имавме една тема, многу се загрижив пред известно време, Игор, кога имавме нели информации за истражување кој што говори дека многу имаме неписмени. И за тоа може да збори. И за тоа. Како и да, отворени сме за сите предлози и за ќе ги обработиме, ќе најдеме соговорници да придонесеме на некој начин за промени на подобро. Така во нашето општество. Фала на сите што не гледавте, се слушаме другата недела во четвртокот во 20 часот, немаме на програма. Одиме да гледаме фудбал. Арсенал, Наполи.